Дијабетичарите и болните од цистична фиброза сѐ уште молат за лекови. Едни се борат да добијат ленти и дијабетска терапија, други очајно бараат Трикафта. Здравствените власти само ветуваат и ништо не остваруваат. Од Здружението на дијабетичари се жалат дека повеќе од половина година немаат ленти за мерење на шеќер, глукомери и игли за аплицирање на инсулин. А доколку продолжи ваквата агонија, најавија порадикални мерки. Ние како сојуз, кога можевме да обезбедиме 400 апарати, по пет кути ленти, донација за 400 најзагрозени лица со дијабетес. Тоа мислам дека го слушнавте и го знаете. Значи, ова министерство може многу повеќе да обезбеди донации и да обезбеди на време да се дистрибуира. Кога ние како сојуз, обраќајќи се до компании, општествено одговорни, успеавме 30 сензори за лица со тип 1, исто на интензивирана терапија, со проблеми, да им обезбедиме сензори за два месеци. Ова министерство, оваа држава можат тоа да го обезбедат многу повеќе. Вчера дијабетичарите имаа состанок со Меџити, а денеска на маса со министерот седнаа и лицата со цистична фиброза. Решение не добија ниту едните, ниту другите. Министерот повтори и денеска дека ги знаел проблемите, уверувајќи дека ќе ги реши, но не кажа кога. При крај сме со сите подготовки, веќе имаме протокол, што немало протокол порано, имаме комисија, имаме, значи, позитивно мислење од Фонд за здравствено осигурување на нашата република и веќе при крај сме со сите подготовки, го решаваме проблемот пополека, да биде здраво, долготрајно, со еден навистина многу современ центар, што ќе ни треба време, ќе ни одземе додека се реновира, да се постави веќе, така било порано, не зошто е сменето, навистина не сакам да знам. Откако во февруари почина пациент, државата во март набави Трикафта само за 12 болни, а чекаат околу 120. Дијабетичарите пак, освен недостатокот на глукомери, повремено се случува да фали и одреден тип на инсулин. Па пациентите бараат алтернативи за до неопходниот лек.